Сообраќаен хаос, гужви во маркетите и низ пазарите. Граѓаните итаат да ги завршат последните подготовки за новогодишната вечер. Ваква е сликата во главната метропола на последниот ден од новата година. Поголемиот дел од граѓаните велат дека старата година ќе ја испратат во домашна атмосфера, а на трпеза мора да има месо, сарма и руска салата. Не е многу скапо ако мора да се купи, велат граѓаните пред камерата на Алф. Прасечко печено, сарма, подварок, руска, кифлички. Колку за наши услови, нешто месце, пијалок и тоа е тоа. Работни денови, овака, мислам, не празнични денови, поевтино е, во празничните се покачува. Мислам дека во главно има покачување на цените. Не е многу скапо како што кажуваат за нашиот стандард, добро е, ама. Економијата да оди во добар правец, па да имаме подобра и поберикетна година од претходната. Ова се дел од желбите на граѓаните. Прво здравје и мир во цела Македонија и во тој свет. Здраве, љубов, мир. Една сакаме економијата ни тргне напред, да видиме бел ден. И ние, и помладите, и тоа е тоа. Со скромни желби, македонските граѓани ја испраќаат 2018 година, а повеќето, дома со најблиските, ќе ги посакаат топло добре дојде на 2019-та, со надеж дека до година се ќе биде подобро. Здравје, среќа, љубов, мобилен телефон.